Денеска протестирате 2 часа. За што се однесува протестот поконкретно? Со измените на Законот за административни службеници, синдикатот на УПОС реагираше, бидејќи од она што беше понудено од нивна страна за зголемување на платите во јавната администрација беше многу малку. Владата претходно со донесување на законот за минимална плата вети дека ќе постои усогласување на платите со минималната плата на вработените во јавната администрација. Она што беше, ние како синдикат што го имавме доставено, беше линеарно зголемување на платите на вработените од јавниот сектор за 2805 денари. Меѓутоа, од предлог законот и од пресметката на владата видовме дека во најлоша положба се категоријата В и Б, бидејќи таму според нивните пресметки ќе има од 230 до 390 денари. Да, уште и нашето барање исто се однесува во однос на Г, значи разликата од помлад референс, значи најниската Г ставка до највисоката Г ставка порано беше 2000 денари. Сега ја направија 700 денари. Значи ние бараме Г4 помлад референт да биде минималната плюс некој бод и сите нагоре да се качат за тие 2806 денари. Толку бараме. Значи и тоа е многу малку, со тие пари ние нема ни да се збогатиме ни ништо. Еве, солидарни сме со владата, значи знаеме дека немаат пари, бараме само толку. Ништо фазла од тоа. Сакам едно прашање да ви поставам со оглед на изјавата на премиерот. Не сметате ли дека сега во овој период би се стимулирала инфлацијата со зголемување на платите во администрацијата и не чувствувате ли потреба можеби првен да им дадете шанса на работниците, нивната плата да се зголеми, за да може да се наполни буџетот, па да може полесно да биде и со исплатите на административните работници? Не велиме дека нивните плати, нели, или тие не заслужуваат покачување. Значи, минималната плата во производство веќе е качена, тој закон е поминат и сите работодавачи мора да дадат таа минимална плата, а и ние сме сите испод минимална плата. Значи, 95% од администрацијата е загреови под просек, а сите, големиот дел се со високо образование, на раководни, на одговорни места и нас исто не погодува оваа криза. Значи, ние одиме во продавница, купуваме, нели? Значи, тоа е тоа што нас ни смета. Ние бараме, тоа е буквално милостиња. Ништо друго. Да, ако заврши, да се надоврзам на колешката, вие рековте да се наполни буџетот од страна на приватниот сектор. Овој синдикат, синдикатот УПОС, е секогаш спремен за соработка. Социјален дијалог постоел и ќе постои со владата. Во ред е, имаме разбирање. Меѓутоа, да седнеме и да се договориме, да најдеме едно решение на начин што ќе направиме една рамка, една спогодба од кога ќе добијат јавната администрација покачување. И за тоа сме спремни. Неслучајно овие два дена е протест, а не е генерален штрајк.